Во поглед на мигрантските кризи, мора да се навикнеме на новата реалност. А тоа е дека таа опасност може да се создаде преку ноќ и дека таа ќе биде најверојатно една од стандардните опасности и за нас, меѓутоа и за сите земји во регионот. Видовте дека како резултат на лажни вести, еден дел од бегалците кои што биле стационирани во Грција, помислиле дека Балканската рута е отворена и заради тоа тргнаа и кон нашата граница. И во текот на вчерашниот ден правевме консултации и Министерството за внатрешни работи прецено и ние како негова поддршка сме подготвени да се соочиме и со зголемување на притисокот на границата.